Согласно член 123 од Законот за заштита на децата, градоначалникот три месеци пред истекот на мандатот на постојниот директор, а кој истекува на 31 мај 2023 година, требаше да донесе одлука Управниот одбор да објави јавен оглас за избор на директор. Крајниот рок по кој требаше да постапи градоначалникот беше 1 март оваа година. Но бидејќи градоначалникот не ја изврши својата законска обврска, Управниот одбор на детската градинка Ангел Шајче на 1 март му достави известување за неговите законски ингеренции. Бидејќи и после 23 дена од доставеното писмено известување, градоначалникот не ја донесе споменатата одлука, установата го извести ресорното министерство за неговото непостапување по нашето известување до него. Од страна на Министерството за труд и социјална политика, во интерес на непречено одвивање на работата на детската градинка, на 27 март на градоначалникот му беше доставено укажување за постапување согласно законот, тогаш со рок од еден ден, кој што го потенцираше градоначалникот, а всушност станува период од 1 март па до тогаш. Во утврдениот рок од страна на градоначалникот не беше донесена споменатата одлука, за што дое доказ архивата на градинката и на Министерството за труд и социјална политика, по што следеше одземање на ингеренциите во делот на донесување на одлуката Управниот одбор да објави јавен оглас за избор на директор во детската градинка. Очигледно, по добивање на решението за одземање на ингеренцијата, со молневита брзина, а со датум кој е дискутабилен, односно 31 март, е изготвена одлуката од негова страна. Истата во нашата установа и во Министерството за труд и социјална политика е доставен на 4 април. Иако реално, согласно доставата, е поминат рокот по укажување на Министерката за труд и социјална политика, госпоѓа Јованка Тренчевска вчера, на 5 април, донесе решение за поништување на решението, со што на градоначалникот му ги врати одземените ингеренции и го смета од него донесеното решение за уредно. Сакам да напоменам дека ние како предучилишна установа, која обавува дејност згрижување и воспитание на деца од предучилишна возраст, како една од најосетливите институции, ги следиме законските прописи и нема да дозволиме непостапување по одредбите од Законот за заштита на децата од страна на градоначалникот и Советот на општина Куманово како нејзин основач, сѐ со цел непречено извршување на работните задачи и обврски.